Македонските училишта на располагање имаат нова алатка на иднината. Прв водич за употреба на вештачката интелигенција во образованието. На 120 страници се опфатени над 70 алатки што можат да ја променат наставата, од математика и природни науки до јазици, литература и општествени предмети. Преку практични примери, наставниците ќе можат да создаваат посовремени содржини, а учениците ќе научат како да ја користат вештачката интелигенција етички и безбедно. Како да се користат алатките по одделни области: математика, природни науки, јазици и литература, историја и општествени науки. Како да се препознаваат можни злоупотреби на податоци и слично. Во суштина, содржи препораки кои се наменети за наставниците, стручните соработници, но и за учениците. Водичот, освен што нуди конкретни решенија за часот, предупредува и можни злоупотреби, од манипулација со податоци до ризици за приватноста. Голем дел од овој водич е посветен токму и на учениците. Во него се дадени практични примери за тоа како да се препознаваат и оценат алатките базирани на вештачка интелигенција, како да се креираат образовни содржини на ефикасен и ефективен начин. Дадени се конкретни примери за употреба на алатките во наставните предмети, како што кажа и министерката, почнувајќи од математика и природни науки, преку јазици, литература, па се до историја и општествените науки. Електронската верзија наскоро ќе ја добијат сите училишта, а Министерството заедно со факултетите и Бирото за развој на образованието најавија и обуки за ментори, кои ќе го пренесуваат знаењето на наставниците. Во тек е и јавен повик за професори од средните училишта во рамки на партнерството со групацијата Брейнстер.